претставници од полициската станица од општа надлежност Берово со свое обраќање. Почитувани присутни, како помошен командир за јавен ред и мир и превенција, сакам накратко да ви укажам за значењето на безбедно однесување, особено во периодот на празниците. Пиротехничките средства, иако често се докажуваат како забава, претставуваат сериозна опасност. Нивната употреба, поседување и продажба за сите, а особено за малолетните лица, е законски забранета и повлекува одговорност. Петардите предизвикуваат повреди, страв кај граѓаните и нарушување на јавниот ред и мир. Апелирам до вас, учениците, да не подлегнувате на притисок и да покажете одговорност. Храброста не е да се фрли петарда, туку да се заштити сопствениот, но и туѓиот живот. Полицијата и во овој период ќе превзема превентивни и контролни активности со цел празниците да поминат мирно и безбедно. Да ги дочекаме празниците со разум, одговорност и почитување на законот.